opština Štip su učesnik vo projektu od Generalka Викенд 2020 и втора. Јавните предпријатија и Сари Стипион вработените во Обштинската организација, членови на Планинатското друштво Лисеци извидничкиот одред Еквинокс, чистеја на три локации во градот Подисарот. Според комуналниот инспектор Борче Везинков, овај начин да покажеме како треба да се однесуваме со околината, а со истата цел се вклучиле и останатите волонтери. Па вака, отприлика, значи, се од локација до локација, значи има различни количини, може да кажам дека највеќе количина собравме кај Бања Кежовица, исто и овде има, значи, количини некаде околу 50 вреки. Поентата е, значи, да се расчистат местата каде што има повеќе отпад. Наша цел е да почнеме и со едукативни настани, значи, да почне луѓето, односно граѓаните и најмалите да имаат поголема свест и образование, значи, од областта на екологијата и да имаме помалце отпад и ѓубре по сите јавни површини и во централните градски подручја. Ние како членови на Планинарското друштво Лисеци, како големи љубители на природата, несебично се вклучивме во оваа еколошка акција денеска, со што ќе помогнеме и ќе дадеме порака на сите идни генерации за почисти и поздрава средина. Собраниот отпад од локациите кај бањата Кежовица на селбата Сончевград и улица Косовска ќе го транспортира јавното предпријатие ИСАР, а фокусот на оваа акција е селекција на отпадот и негово рециклирање. Моментално, значи, нова акција, значи, отпадот се дели на две фракции, тоа во едната фракција оди пластичниот отпад и алуминиумските лиминки, а во другата фракција оди хартијата, отпадот од пакување и целиот друг комунален отпад. Тоа комунално предприятие ИСАР Штип ќе го преземе овој вид на отпад, кој е селектиран, значи, на две фракции и ќе го однесе, значи, во нивниот круг кај старото нервно одделение, значи, спроти старото нервно одделение, и на таа локација, значи, ќе биде балиран и потоа предаден на Пакумак. Акцијата Генералка Викенд 2022 се спроведува во повеќе општини низ државата, а во истата учество зимаа невладени организации, волонтери вработени во општинската администрација, ученици и други граѓани. Еколошката акција има за цел да ја подигне јавната свест за потреба од собирање и рециклирање на отпад, која позитивно влијае во зачувување на животната средина.